недела 20:30. И како што кажа мојот колега во најавата за оваа емисија, недела денот кога и талкачите одмараат. Вие се наоѓате на фреквенцијата на телевизија Нова и ја гледате новото издание на емисијата Улица Македонија. Како и во минатите сезони, секој пат им бираме гости кои што се инспиративни и кои што имаат многу што да раскажат. Јас и предходно напоменував дека обожувам да разговарам со дамите, не дека сум феминистка, туку затоа што сметам дека ние дамите сме малку поискрени и поотворени за многу прашања кои што вечерва сакам да ги поставам. Дамата која што вечерва ќе прошата низ нашата улица Македонија, оваа виртуелнава, која што се надевам дека добро ја доловивме, има реноме, актерско реноме и актерска традиција во своето семејство на која што може да и позавиди и Майкл Даглас. Таа е убава, мултиталентирана. Зборува мултиталентирана затоа што во своите некои таму најдлабоки желби сакаше да стане и музичар, и е музичар. Моментално целиот Балкан лудува по неа не затоа што е премногу убава, туку затоа што е премногу талентирана и како што обично бива кај нас во Македонија, ја откривме дека ни постои откако излезе надвор од нашите граници. Нема да го откривам нејзиното име затоа што вечерва тоа место мене ќе го направи групата Чардаш. Добро вечер, момци. Убаво изгледате, уште подобро звучите. Ќе ви припадне вас честа денес кога ја отворите емисијата, односно да откриеме како името на нашата гостинка. Спремни сме? Тоа е тоа. Солнце те огрева, о другата страна Јано, сјајна месечина. Само које фајде Јано, рода си немаме. Дека беа повеќе од јасни. Оф, Јано, Јано, убава Јано. Јана Стојановска вечер во на улица Македонија. Повели Јана. Целата си срикна, весела. Добри деден, улица Македонија. Сега патуваш, може да си имаме. Сега си на релација Скопје-Белград. Сум. Убаво ти е, се гледа дека ти е убаво. Многу. Цело време. Ние сме горди за тоа што го направи и за тоа што ти се случува, затоа што и малку сум малку ми е незгодно затоа што ние македонците напоменав и во најавата секогаш знаеме да ги цениме луѓето кои излезат надвор од границите и тогаш се сетивме дека постоиш. Затоа што некако не те гледавме многу често. Абе да се случи, јас сум пресрекна. Кога тогаш, еве, го дојде добро, се случи и прекрасно е, и доживувањето ми е мене прекрасно, и таму беше прекрасно, и цело во ова нешто што се случува околу сенките на Балканот, е прекрасно. Така што, малку подоцна се случи, јас имам сега 32 години. Знаеш како, сега е ново време, се е некако пролонгирано, се нешто подоцна почнува, не е како порано. Сега и глумиците и сите оние што се на естрада ја пролонгираат својата кариера, па дури и спортистите завршуваат на кариера на 40 години. Не е како порано. Мислам дека твоето време допрва доаѓа и ќе те гледаме, само можеби не толку во Македонија, но ние ќе бидеме горди од тука. Те гледаме да кажеме да Јана е наша. Е сега на улица Македонија решивме да направиме едно мало да те спакуваме нешто за тебе, не знам како да го наречам тоа нешто мало. Рубрика која што ја нарековме поглед низ прозорец. Немаме буквален прозорец овде во студиото, прозорецот овој пат ќе биде нашиот видео зид да погледнеме. Што спремивме за тебе? Ајде.
кога уште од мал си предодреден да бидеш она со што си обкружен. Веројатно, тоа и ќе се случи. Колку подоцна и да се кршат во тебе дилемите, дали баш токму тоа требаше да бидам, дали ќе успеам, дали ќе умеам, дали вредеше. Со генот за уметност во себе родена, со убавина што ќе ја одведе до највисокиот пиедестал, Мис на Македонија, со наследна актерска оставштина од дедој, Ацо Јовановски Снагата, татко и Ненад Стојановски, мајка и Силвија Стојановска, придружувана од сестра Јана, таа, освен по од Бога дадената убавина и актерскиот талент, во себе носи уште многу други дарби, неоткриени. Токму незината метаморфоза од мисица во глумица, од глумица во пејачка, од пејачка во автор на музика и стихови и обратно, одново во глумица и дава за право да го носи епитетот убавица со душа на пеперутка. Не дека животот ја галел, напротив, сенките на судбината сурово си поиграле со неа и незиното семејство, кога уште на 13 години останува без својот татко. Но токму метаморфозата на духовното растење, созревањето и упорноста ја права денес да биде она што малкумина го можат, мултиталент, а сепак актер со карактер кој сватил дека мора да се помине целиот процес на учење, ако сакаме да дојдеме до храмот на знаењето. Патен, да се соочиш со сите препреки, да знаеш да ги сослушаш и тугите мислења, за да можеш да ги разбереш луѓето и нивната вистина. Само така тие ќе ја разберат и твојата. Конечно, само така ќе можеш да ја споделиш својата со нечија љубов. Со друг човек или љубимец, се едно. Затоа мора да веруваш во нешта кои не ги гледаме, а тука се, постојат, како љубовта и секако работата. Затоа, за неа е многу важно во животот да прави нешто, не само за пари. Затоа решила дека ќе ги прави сите нешта кои ја интересираат, а не се поврзани со заработка. Затоа запишала студии по психологија. Повеќе свири пијано, пишува свои песни, стихови, пее, глуми. Сака на крајот на денот да легне уморна и да се разбуди задоволна и среќна, како пеперутка од црма. Тогаш и турбо фолкот звучи како класика, наместо како празни зборови. Го гледаш? Јана, дали си тоа ти? Да, се најажи. Многу сте го спакувале прозорецето. Мислам дека пробавме во еден мал временски период да спакуваме се што знаеме за тебе, а уште повеќе сакаме да дознаеме вечерва. Ама од улица Македонија се селиме во Ристичева палата, која што има винтидж стан. Прекрасно. Ајде, се селиме назад. Јана, негде прочитав дека повеќе не пиеш алкохол. Точно? Многу точно. Тоа значи дека само ќе позираш со вино во вечерва? Ке го гледам. Ние јас и црвеното вино си имаме посебна комуникација. Имавме долга врска, една брак, да речам. Да. Се разбрахме. Сериозна, сериозна. Сега се гледаме многу ретко. Во посебни прилики и се... на него му е потешко. А знаеш како, никако ми оди со тебе да го сакаш добриот пијалок, што не те прави тоа дека си, нели, алкохоличар, затоа што си некако боем у душа, женско со боемска душа, сакаш добра музика и некако ми кокетираш постојано со тој, како го рече Преска, Балашевич фазон, и убаво ти стои, а и убаво звучиш. Фала ти. Јана... Со тоа што со алкохолов, не знам, некако... од секогаш сум била со некоја чудна мегаломанијачка природа. Така што чувствувам дека му е доста. Некако многу работи си завршивме еден на друг. И малце треба да се подола бавиме. Сега да видиме што кажуваат другите нешта во живот. Го погледавме погледот низ прозорец. Го погледавме баш погледот низ прозорец. Има многу работи за кои што можеме да правиме муабет, затоа што иако си многу млада, 32 години, многу нешта во животот ти се случува онака драматуршки, и допрва доаѓа некако твоето време кое што треба да го испишеш со многу нешта. Честопати знаеш да кажеш дека предности е тоа што си од актерска фамилија, но и терет. Интересно е што си признаваш, а тоа е редкост, дека мислеше дека се знаеш, ама кога свати дека не знаеш, стана по-добро. Јана, како беше да се живее во актерско семејство? Ова прашање претпоставам дека ти го поставиле милион пати, но што е прво нешто што ти текнува на твоето детство со двајца родители актери?
Па беше прекрасно, беше многу живо. Мислам, доживување беше да се оди на пазар и сите те нешта препознати. Добро. Ама во домот како дом. Прво Силвија одлично готви. Аха, добро. Така што тој женски мајчински дел беше исполнет до последно. Со оглед на тоа дека и двајцата беа глумци, нашиот дом беше постојано полн со колеги, луѓе од професијата, кои што се многу забавни луѓе сами по себе. Многу беше живо, памтам вечери во кои што не сме сакале да спиеме ни Ана, ни јас, затоа што не биле интересни тие некои филозофски муабети што се терале до бескрај. Па дебати на било какви теми со различни аргументи, а се усмеа и ус веселост. Татко ми имаше обичај да ги учи текстовите од Сабајле со кафе. И со еден диктафон. Диктафонот знаеше се, затоа што он предходно веројатно ги имаше снимено целиот текст што треба да го изговара. Како подсетник. Како подсетник, да. Јас сега денеска знам колку е тешко да научиш диалог на памет. Мислам, обично барам жртви, сестра ми или мајка ми, никој да ми го фрла текстот, така да кажам, за да можам полесно да го научам. Ете, видиш, не ми текна ова дека може со диктафон. Треба да пробаш ако треба да, што да, постои тако нешто. Прво што ми тегна сега кога ме праша, ми тегна на моментот на татко ми од Сабајле со весникот и со диктафонот. Аха. И плус имавме една желка, имавме животни дома. У еден момент имавме куче мачка, два хрчаци, два папагали, желка и четворица луѓе. И четворица. Јас многу сакав животни кога бев мала. И за роден, стално кога ми беше роден ден, барав од луѓето да ми купуваат животни, бидејќи моите ми бев веќе преку глава. Беше од моите животни и сите за роден ден носеа животни. Добро. А да, имав ми аквариум. Живеевте во куќа, во стан, беше возможно толку простор да се најде за сите различни видови на живи суштества во светот? Се наоѓаше. Имавме и денеска имаме стан во аеродром со двор. И тоа прилично пополнет. Голем двор. Да, прилично пополнет. Не, не, се ова беше внатре. Распоредено по кјошиња, по вецина, по соби. Можам да замислам како тоа е идеал. Кучето требаше да се тргне од мачето, мачето од папагалот. И така на така. Јана, баш сите оние нешта кои што ги гледаше како подготовка на една театарска представа те натера да го одбереш ова како професија. Ти изгледаш ли тогаш актерската професија многу едноставна или некако природно дојде тоа? Нас не држа подалеку од театарот. И татко ми и мајка ми мислам дека не сака, а сестра ми и јас да се бавиме со оваа професија. Кога почнавме да одиме во театар, тоа беше, мислам, кај нас дома, кога се одеше на работа, се мислеше театар. Мене не ми беше јасно во школа кај да другите луѓе на работа, зашто стануваат во 6 сат Сабајле, зашто се одмара дома во 3 сат попладне. После 3, попладне, така, пошто, да, ти, тоа беше тоа некои, време. Да, тие да, некои да. Работи не ми беа никогаш јасни. Јас преломив некаде, точно кога имав 12 према 13 години, татко ми работеше една представа која што му беше воедно и последна, тука, кај нас во Драмскиот театар, се викаше Ојди постираност. Дејан Лилич играше главна улога. Режираше Зоја Бузалковска, они беа уште студенти, млади. И татко ми, за да ме тргне нешто или не требаше се поделиме со сестра ми, мајка ми се грижеше за сестра ми, татко ми ме зема мене и ме однесе на проба прв пат. За прв пат на вистинска так проба во веќе тие години. Прво, многу ми се допадна приказната до толку повеќе што не е баш за деца. Веќе се чувствував како возрастна. Второ, имав сериозен краш на Дејан Лилич. И почнав да сакам да доаѓам на проби. Го научив целиот текст, доаѓав на сите проби до премиерата и едноставно, как, можам да кажам дека бев дел од процесот. И официјално таа представа е мојата прва представа ever. Да, тука бев сигурна дека сакам да се бавам со глума. Тука веќе бев решена дека готово, тоа е тоа. Но не го сакаш театарот колку што го сакаш филмот.
Има причина што е таа, што е разликата во магијата на театарот и магијата во филмот? Што е тоа што повеќе го сакаш кај филмот? Театарот некако ми е цел живот тука. Ние сме како фамилија со театарот. Логично. Јас сум родена и порасната во драмски театар и сега таму работам. Филмот е нешто што го открив малку подоцна. Тоест, се среднав со филм, не филмот како филм, меѓутоа снимањето како снимање на факултет. И тоа ми беше некако, мислам, сум модел и на снимања, кога снимале моите, ама потуѓа ми е како професија. И некако ми стана моја, затоа што е нова. Не знам како да објаснам, не знам воопшто како да направам разлика. Во еден момент бев многу разочаран на театарот да не сакав да се бавам со него. Процесот на театар, на подготвувањето на театар, на театарската представа е магичен. И после тоа е малку тажно затоа што сите сте таму, сите сте таму нонстоп, неколку месеци, целата екипа, сите актери, режисерот, сите сте таму, живеете заедно, дишате заедно. И после кога ќе дојде премирата, одеднаш се тоа се распрскува и се гледате, тоест се среќавате само во моментите кога се игра таа представа, тие 2 или 3 часа или колку веќе и да трае. И некако се чувствував како да... А енергијата со публиката не те привлекува? Она давање, земање енергија затоа што сепак мислам дека сцената како сцена и се она што можеш да го исфрлиш и да го видиш како реакција од нив таму, не те привлекува? Затоа што си тип кој што ужива да биде на сцена, го гледам тоа. И кога пееш, и кога глумиш. И... Па не знам што би ти кажала. И ме привлекува, и ме плаши, и го сакам, и го мразам. Тоа е едно многу релативно чувство и променливо. Еден ден е вака, друг ден е така. Секој ден е нов, стануваш различно. Тече различно, го доживуваш различно. Различно е. Театарот е жив, а филмот е во, живе во моментот во кој што го ствараш. Ти произведуваш една емоција која што директорот на фотографија во координација со сите други соработници го запечатува во едно. Тоа е една слика. Таа емоција е заробена за секогаш таму и зрачи исто како во моментот во кој што е стварана. Така значи, е. Филмот е секогаш премиера. Така е. Имаме една долга тема да отворам со тебе за она што си сега најактуелна, но гледаме прилог број 2. Стварно ли? Ама не е за тебе. Ама мислам дека ќе ти се допадне, затоа што зборуваме за една тема која што ние Скопјаните често знаеме да си ја коментираме, па ќе ми го кажеш своето мислење. Значи, го гледаме прилогот број 2, она што беше скопски ноќен живот некогаш и она што е сега. Има ли разлика? Ајде да погледнеме. Секое време носи промени и има своји обележија, недостатоци и придобивки. Имун на промените не останува ниту ноќниот живот. И кого и да прашате, од обичните луѓе, оние кои некогаш беа млади и дел од скопската ноќна шема, па се до скопските менаџери или собственици на некогашните локали, сите ќе ви го речат истото. Е, да знаеш ти што се случуваше во мое време. Само што прашањето е дали секое време на една младост е мое време, или утре. Денешниве млади од нивното време нема да паметат ништо. Дали е точно дека Скопје некогаш живееше со полни гради, а денес живурка во мрак? Недостасуваат ли некогашниот скопски шмек, шарм, слободата и другите урбани вредности од 80-тите и 90-тите, кога Скопје беше неколку години понапред од Белград, Солун, Софија и важеше за град со најдобар ноќен живот на Балканот? Недостасуваат ли градските крем кафулиња, како што беа Ани и Бони, Камел и Матиник, Булевар и Тротоар, Рома, Корнер, МЦМ, Академија, Чао, Змија, Опиум? Ви фалат ли дискотеки како Мусандра и Таверна, Парк, Метропол, МНТ или Хардрок, каде во сепарињата седеа најзгодните девојки и најградските фаци? Пија и се забавуваа цела вечер без пари, на сметка на куќата, зашто привлекуваа толку многу друг, убав свет, што покрајни куќата печаташе стотици илјади денари за една вечер.
Се сеќавате ли на чекањето редици и редици надвор за да се влезе во тогашното најин диско, во кое имаше и посебен дрес-код и не можеше секој да биде внатре, зошто се знаело кој каде припаѓа? Дали денес ноќниот живот во Скопје е мртвило? Дали забавата во македонската метропола полека умира? Ја убили турбо фолк популацијата урбаната душа на градот, а политиката, кризата и сиромаштијата само ја закопаа. Ја нафативме нешто јасети од тоа на крајот, од тоа убавото време што велат Скопјани. Сеја зборувавме, коментиравме, дека го гледавме прилогов, фативме стоби, змија, ги фативме. Како ти се... Да. Како ти се чини сега? Излегуваш ли? Многу поредко. Многу поредко излегувам. Па не знам како да кажам се во свое време. Не можам да кажам дека поминало времето за излегување. Не можам да кажам и дека не е потажно сега од тогаш. Не знам зошто. Што не ти се допаѓа сега? Па не знам ништо не ми се допаѓа. Едноставно не ми се допаѓа, не излегувам. Па не знам, некој друго време, неки нови клинци. Па добра, не си ти така стара, да се разбираме се. Луѓето од мојата генерација, мада не можда можда погрешен човек се прашува, можда не сум јас репер да ценам за ноќниот живот во градот, веќе можеме да се збориме за историјата. Како сме си проаѓале. Сега фокусот е повеќе на други работи. Кажав дека си мултиталентирана едно време, едно време, како го кажа Фова. Стане и Мис на Македонија 2007 година. Тоа беше уште една потврда дека си убава. А потоа покажа дека си талентирана. Како го паметиш тоа поглавје? Интересно е. Ние, девојките која сме помладени, или се замислуваме како тоа би изгледало? Мислам, сум ги имала ја тие епизоди у животов. Мене ми се случи некако случајно, а супер. Мислам, не тргнав со таа идеја, ама завршив таму, откривајќи и отварајќи цело ново поглавје во мојот живот. Бев прилично млада, мала, ама се најдов супер. Многу ми беше страф, дека затоа што кај нас имаме многу значајни имиња кои што во својата кариера како мисици на Македонија направиле нешто. Станале јавни фаци. Станале така, јавни фаци, имале успех во различни области и така натаму. И многу ми беше страф тогаш со тој ум, дека ќе ми остане тоа мис и дека ќе ми го потисне тоа дека еден ден сакам да бидам глумица. Тоа ми беше еден од поголемите стравови. Добро, не стана така? При тоа, да, не, при тоа во тој период јас се запишав на факултет. И кога кажав дека ќе отсуствувам од првите најбитни часови, мојот професор Милчин пол па тука беше дилема дали ќе се враќам на студии или не, или не. Знам дека малку стресен ми беше тој период, ама е супер дека излеза вака и многу ми е драго дека имам титула Мис Македонија во своето CV. Тука кај нас тоа е малку подценето. Да, во последните години. Имам искуство во светов, не само во последно време, туку и генерално. Во светот е многу интересно кога меѓу другото ќе кажеш дека си бил мисна својата земја, представник. Да, ама некако се деградираше целата таа, дали некако се организираа чудни некои избори и понатаму. Не е видно. Да. Супер беше. Ти си важно срекна и задоволна со тоа што, да, го, да, што го направи. Јана, убава пееш, често пати знаеш и да седнаш и да компонираш. Знам дека го сакаш тоа да го правиш. Особено сега го учам клавиро се после... Го учеш и кога беше мала, 4 години. Па да, па не го сакаше. Па да, нешто се случи тука, нешто без врска. И после тоа продолжив сама да си... Ама му се смири сега. Сега сме многу добри, сега имаме супер врска. Во супер релација сме. Уште се бркаме.
не можам уште да свирам и да пеам во исто време. Добро, има време. Ама полека, сега почнувам од почеток. Аха. Во својата кариера ќе запишеш дека имаш дует со Раде Шербеджија, звучите одлично. Имаш дует со Владко Илиевски, празни зборови. Зборови празни како и да е. Меѓу другото ќе запишеш во својата кариера дека имаш дует со Ивица Дачич. Да, точно. Да. И тоа е нешто, извини вака. Те гледав и добро звучи. Супер беше. Ама ние вечерва ќе слушнеме нешто што ти го напиша, ти го компонираше. Го отпеавте заедно со Владко Илиевски. Момци од групата Чардаш беа многу вредни. Ја спремија таа песна. Ова требаше да биде изненадување, се разбира. Јана, мислам дека го немаш правено ова во живо, нели? Значи, на улица Македонија премиерно, не дека е нова песнава, туку дека Јана ќе ја пее премиерно во живо, in life, а сакаш да пееш во живо и убаво го правиш тоа. И тоа во овој аранжман, баш ме интересира. Баш одговара, баш одговара и лежи на песната. Чардаш, спремни сме да ја чуеме песната. Урца ќе ни помогне, ќе го глуми Владко. Прекрасно. А Јана ќе си го испее својот дел. Ноќи тешки, се што воли, остави, заборави. Ситни смешки, друг ли некој, во мене се всели. Ура гази, души празни, очи магливи. А ја сама сум без тебе, ноќи не спани. Макар ми ќе стим да земам, да не полудам. Ти со гради полни воздух, да те издишам. И баш често луѓе вела, хајде продолжи. А ја слепо верувам во твоите празни зборови. Усни врели, љубов цели, топли бакнежи. Ко деца мали, глупи шали, смешни сомнежи. Лудоста ми треба твоја, да преживеја. И во овој избунет луд свет, да не полудам. Макар ми бензин да земам, да не полудам. И со гради полни воздух, да те издишам. Баш често луѓе вела, хајде продолжи. А јас слепо верувам во твоите празни зборови. Макар ми бар здив да земам, да не полудам. И со гради полни воздух, да те и баш често луѓе велат, хајде продолжи. А јас слепо верувам во твоите празни зборови. А јас слепо верувам во твоите празни зборови.
на песната. Звучите одлично. Дали може би Јана ќе земете за некој настап? Обавезно. Мислам дека добар бакшиш се собира. Прекраснотија. Убаво е чувството. Те гледам дека тебе многу ми е убаво. Па Јана, јас ке те викам секоја втора емисија. Може и да бидеш со бендот. Убаво ти е кога пееш, те гледам, онака, ти стои. Фала. Ајде сега да се вратиме на онаа тема која што е многу интересна и никако кај нас на Балканов, секогаш кога има гола девојка на филми, кога некоја е храбра да го направи тоа, ајде. Е тоа, е тоа, и тука има многу за зборување. Навистина лодуваат по тебе на Балканов, затоа што, па не, сериозно, направи нешто што не е често кај нас, без разлика дека е тоа нормално за твојата професија. Јана, знам дека случајно отиде на кастингот за Сенки над Балканот. Како го доживуваш сето тоа? Ти годи ли ова се што се случува? Околу голотијата, мислам дека дефинитивно не треба да се прави табу. Добро. Значи, тоа е во склоп на професијата, се разбира не е задолжително, меѓутоа според мене тоа што ние го играме таму. Тие ликови кои што ги толкуваме се живи луѓе. И живите луѓе јадат, пијат, се смеат, се соблекуваат, водат љубов. Така. Значи, не знам зошто би бегале од нашето тело и од вистината како што треба, што по-автентично да биде прикажано. Верувам дека треба да се, дури ако има проблем во врска со тоа, дека треба да се работи на случајот за да се ослободиме веќе аман од таа голотија. Ама мора да признаеш, да, мора да признаеш дека живееме на Балканот, па кај нас на Балканот. Јас не живеам на Балканот. Добро, ама таква е обкружувањето и некако се судри со стереотипот и види како може да го прави тоа, како може да го работи. Сигурно сум се среднала, ама не сум го исперципирала. Не ми знам, воопшто не ми прави ништо негативно како чувство. Ми е убаво. Сериозно си ја сакаш својата професија? Па и Балканот, кога зборуваме дека живееме на Балканов. Мислам, има многу различни луѓе на Балканот. Има луѓе со предрасуди, има конзервативни луѓе, има и многу слободни, има и либерални луѓе. Има луѓе што гледаат на водењето љубов како на нешто убаво. Не како на нешто срамно. Тоа не ќе да го дела со целиот свет. Па добро, Јана не ја делам со целиот свет. Во случајов ја делам Јована со целиот свет, пошто Јована тоа е работата. Да биде поделена со целиот свет. Како е да се работи со таа екипа таму? Која е разликата со она што го си го работила до сега тука и тоа таму? Па не би правила некоја посебна разлика. Мислам, професионалци се професионалци и тоа се гледа. Без разлика од каде се луѓето. Конкретно таму таа екипа и целиот склоп... целиот склоп од луѓе беше... Уф, ми фала зборови. Се беше на едно повисоко ниво. Се беше организирано, значи, од шминкери до фризери, до реквизита, до... значи, сите од екипата беа високи, високи професионалци. И условите да дојдеш да си ја направиш својата улога беа супер возможени. Знаеш да кажеш дека сега сум глумица. Е, да, веќе сега. Па некако знаеш како, мислам, учи мене ние глума таму на тој факултет и после кога ќе излезеш, треба, тогаш си дипломиран актер. Меѓутоа, јас никогаш не, до сега, веројатно, не можев да кажам за себе, онака со доза на... На повлеченост го кажу, што си ти па глумица сум. Беше па. А сега мислам дека веќе можам да кажам, еве да, можам да се декларирам како глумица официјално. Приватно ја сакаш и Одри Хебер? Многу.
подсетувате. Се веруваш во она класика, класика стил, убавина и се она што треба да се спакува за една актерка да биде комплетно. Мислам дека и некаде исто така прочитав за тебе дека нема женски пријатели, мажите повеќе ти одговарат, се судруваш со онаа женската љубомора што постои, да, она е убава, паметна, талентирана и кај нас некако тоа не се простува во Македонија, особено ако си жена. Го имаш тој проблем? Па не знам, никако цел живот ми било по лесно да комуницирам со припадници на машкиот пол. Уште од основно, па во средно, жените секогаш ми биле некако премногу комплицирани. Какви сме? Секогаш треба повеќе време, секогаш некако е преемотивно доживувањето на целиот свет. Јас сум брз човек. И веројатно немам проблем со многу нешто со кои што би требала да имам проблем како жена, не знам како да го. Меѓутоа, еве веќе после процесот Мама Мија, можам да кажам дека ги откривам, ја откривам таа врска со жените. Но ова беше првиот процес во кој што од екипата повеќе се сближив со некои женски отколку со било кои машки. Како може би е тоа начин на созревање? Може би, може би не знам, тоа е нова страница, ето во мојот живот. Но баш нова страница. Во јавната професија, убавите жени честопати не се сваќаат сериозно. Зборувам за оние кои што се занимаваат со актерство, па и пејачки. Да, сум се среќавала со тоа. Обично, пошто ние на Балканов, повторно ќе кажам, живееме во машки свет, така бар јас го доживувам, се почувствувала понекогаш дека те гледаат само како сексуален објект, дека не те сваќаат сериозно? Па да, ама тогаш јас го уклучувам тоа машкото копче, машкото копче и добро. И тогаш ми е како излеа Јана кога е машко? Исто само што. Не можам да те замислам, премногу си нежна за да бидеш машко. Нели јас кога си се видам во огледало, имам друго доживување за себе. Па не знам, некако многу добро го кажува. Живееме во машки свет и за да функционираш како што треба да имаш некои момчешки skills, вештини кои што треба да се уклучуваат некогаш од време на време. По потреба. Покрај знаење да зачукаш некоја шајка во зидот од машките работи спора. Не. Така да има и други некои работи кои што се доволно машки, а ги имаш. Ја не размислуваш за брак? Би влегла во брак? Сакаш да имаш семејство? Се гледаш себе си како, нели, мајка ти Силвија која што добро готви и го понуди тој топол дом, го направи таков? Мајка ми имала 24 години кога ме родила мене. А ти ја помина еден ектапаса? И кога имам 24 години си викав, леле, касно ми е више сега, ау, шо, фрка. Ага. И после некако пройде времето и сега веќе сум во фаза во која што бракот е супер, само што мене лично у моментов ми е малце далечна категорија. Добро. Живеам сама, имам куче, многу се сакаме, посветена сум на својата уметност. Деца исто многу сакам, меѓутоа некако имам чувство дека ќе се појават кога ќе дојде времето за тоа. Не сум подготвена за деца, се уште. А тоа брак и ден денеска не ми е јасно. Мора да пробаш бар еднаш, сеја барем тоа модерно. Па не, да, сигурно ќе пробам бар еднаш, колку да се, ете, не знам, кога се двајца луѓе заедно, едноставно се заедно. Мислам, супер е моментот со белиот фустан и со бидермарот и со журката. Извини што те прекинувам, ги имаше тие соништа, типични за сите девојчиња, голем невестински фустан, како се замислуваше? Како не, да ги поредов сите тие фази, само што ти кажувам, некаде на 24 години почнав веќе на 26, на 28 веќе многу каснев и после ми дојде некако, не знам... Ја преброде таа фаза. Ја преброде фазата без десна ми се случи. Така. Јана, не кажа дека сакаш да јаваше кунји, ти се една од твоите големи љубови, кога зборуваме за животинското царство. Тоа е мојата најсилна страст.
Имаш, имаш свој конј, зборам животно, не помашки род. Имав свој конј, да, се викаше Тексас, беше еден липицанер, луд скроз, луд тотално. Ние го извадивме, мислам, не го спасили од кланица заради тоа што бил прогласен за, за неупотребив. Добро, и тоа има, не знаев. Па да. Не знам дека има неупотребив конј. Малку луд, опасен, недостапен, не знам како да го речам. А, се дружевме година и пол. И после тоа више не можевме да се грижиме еден за друг. И он отиде на едно пубаво место. А јас сватив дека кога имаш конј, тоа е како да имаш брак. Така што... Значи го искуси браков, не ти е потребен, сега за сега ќе малце ќе абсолидаш. Не, стварно, тоа да имаш конј, да имаш свој, да одиш на јавање е супер, да, да ја потрошиш таа енергија, да се наполниш со друга некоја енергија, да ја размениш таа љубов со тоа некој животно таму, да се споиш со природата. Тоа е многу интересна една конекција што се раѓа измеѓу јавачот и конјот. Меѓутоа да имаш свој конј е многу, многу сериозна обврска. Така. И финансиска, и временска. И емотивна, значи просто е огромен ангажман да живееме во некое друго по-споро време, да. Ама вака не знам. Немаш време за такво нешто се уште? Да, се уште немам ни, мислам, ето, ако треба да се фокусирам на нешто би било фамилија, што захтева толку многу ангажман, да. Јана пееше таму, убаво ти беше од таа страна. Јас предлагам сега да чуеме, односно да уживаме јас и ти од оваа страна. Чардаш се спремни, прави професионалци. Ни спремивте нешто, нели? Нешто за нас? Ајде, да уживаме специјално. Чардаш. Како те млада заљуби и по тебе памет изгуби, од како те млада заљуби и по тебе памет изгуби. Стига мојата младост, аши ми ти, и на моите думи поверувај ми. Не ли ти стига мојата младост, аши ми ти, и на моите думи поверувај ми. Тоа е тоа, момци, прави професионалци, се знаат својата работа. Е, Јана, колку бакшиш? Лепиш ли бакшиш на... Нема застанување. Цела заштедевина ја залепи по кафани, бе. Немам стоп, затоа немам стоп. Кондури и музика. Кондури и музика, добро. Едното е машка ствар, другото е скроз женска, така да тоа е тоа, Јана. Тоа е тој судир. Да. Ја решивме да ти поставиме неколку прашања кои што ќе мора да ги одговараш за многу кратко време. Знаеш да одговараш брзо на прашања? Да. Добро. Е, за да биде малку поинтересно, јас ќе дојам до кај тебе. Ова режисерски не знам кој го смисли, не сум ја толку тенка, али се протнав. Ете така. Оваа рубрика ја нарековме Джа или Бу. Добро. Што значи дека ќе мора да одговараш како од пушка. Добро. Се што знаеш. А тоа, по тоа ќе го коментираме зошто баш тоа го одбра. Добро. Која добива битката кај Јана? Чувствата? Чувствата. Добро. Одеше брзо. Гледање добар филм во друштво или сама? И во друштво и сама. Добро. Различно. Со саканиот поедок дома по пижами или вечера? Поедок дома по пижами. Уфа, му се брза. Мишел Фајфер или Джулија Робертс? Мишел Фајфер. Фустан или панталони? Фустан. Очигледно. Драма или акција? Драма. У, брзи сме. Бакнеш со очи широм отворени или широм затворени? Широм затворени.
Ти место Никол Кидман во очим широм затворени или место Шерон Стоун во ниски страсти? Широм. Те личи. Пливање со делфини или јавање конј? Јавање конј, добро. Логично. На филм заедно со мама Силвија или со дада Ана? Со двете. Љубов со лош секс или добар секс за една ноќ? Добар секс за една ноќ. Главна улога во Скопје или епизодна во Белград? Главна си во. Добро. Брзи бевме? Толку? Да. Јас ќе останам од тука и сакам да те прашам... Тоа со љубовта, лош секс или секс за една ноги, бе? Зашто така? Колко е битен тој сегмент во твојот живот? Но, малце, много е битен. Мислиш дека не пусти љубов без да е тоа пропратено со... Добар секс? Даде да го кажеш ти, пошо ја мајка на малолетно дете. Па не знам. Не дека тоа нешто необично, не? Лошо е кога е, мислам, не знам како станува врска кога е лош сексот. Како тоа со лошиот секс се изградува после тоа во врска. Јас од оно што го паметам, што го одговори, беше и Шерон Стоун со ниски страсти е твојот избор. Повторно алудираме на нешто што е атрактивно, нешто Опасно. Што е заголицаво. Добро таму. Добро добра таму. Добро. Секогаш ги бираш чувствата? Емотивна си по природа? Да, многу. Многу сум емотивна и многу сум емпатична. И разумот, таа кондиција разум, срце, баш ми е во едниот трга на едната страна, другиот на другата страна, ама некако, како, понекогаш имам чувство дека си го живеам животов како да гледам филм. Некако разумот никогаш не бил тој што одлучувал. Секогаш е некој чувство што ме води против кое што не можам или заради кое што морам нешто. Спомна дека би ја глумела Шерон Стоун во Ниски страсти, имаш животна улога, ја си замислуваш што посакуваш потајно да одглумиш. Оваа епизодната улога во Сенки над Балканот беше тоа што мислам дека те лансираше. Ама што би сакала да одглумиш следно? Освен улогата мајка, ја ти посакувам. Фала. Не знам ни што би ти рекла. Баш ме затече со прашање ово. Нешто веројатно контра од Јована, нешто ето замисли да ми се падне некоја мајка да играм сега. Тоа би било отпачено. Тоа ме интересира, тука ме интересира баш дали ми се снашла. каков би бил филмот во кој што би глумела со мајка ти, со сестра ти? Од кој жанр? Фамилијарен. Како социјална драма. Е, Јана, ти текнува на оние серии Салон Хармони и сличните, нешто такво? Па добро. Нешто што имаше еден момент што растевме ти текнува на таквите серии. Дејан Матич Део. Имаше една супер идеја, вика, зошто бе вие сестри, не викам сестри Стојановски, се монтирате на камера дома. И тоа би било ситком. Кип Кардашин шоу, а? Ситком. Е многу смешно кај нас дома, знаеш, стане многу смешно. Ама мора да живеете во таква атмосфера, значи каде ќе полните енергија, нели? Би да, било многу чудно да ве замислам вас уж некој шаблон. Невозможно. Баш брзо ми ги одговори прашањата, спремна си доби бонус од 50 поени за до крајот на емисијата, ќе ти кажам како ќе ти исплатиме. Опа. Па не мора Бријана све да е во пари. Леле, се шегувам. Јана, сега на една малку по нежна тема, нешто што знам дека те отсликува тебе и ми спомна сега и во текот на емисијата. Зошто пеперутка? Зошто тоа некако те следи во животот? Не знам, тоа е многу откачена една приказна. Имам јас многу символи што ми се појавуваат низ животот во таа некоја животинска форма. Имам комуникација со лилјаци, например. Имам чувано 4 лилјаци до сега. Не знам, уште не сум среднала некој што чувал лилјаци. И тоа силом прилике не е дека сум барала лилјак па да го чувам, туку ги наоѓав како бебиња. Едноставно ми се случи, многу се врзав со тие животни. После тоа, со верувај, и да ни одам дали, значи тоа е многу широка една тема, да се задржиме на пеперутката. Кога бев во средна школа, се вратив дома во еден момент и нешто така страшно силно чукаше на прозорот, што мислев дека некој чука од надвор. И како се приближи, да видам што е, видов дека е една пеперутка мала заглавена која што нешто тука си имаше своја борба. Го отворив прозорот, не излезе надвор.
Живееше во собата. И после она, нели, пошто е пеперутка, умре у еден момент, јас ја земав, ја ставив во кутија, напишав некоја песна за душата на татко ми, нешто си имав замислено нешто свое. И тука почна приказната за пеперутката. Еден многу драг пријател, кога наполнив, не знам, 20 и нешто години, ми подари кутија. И внатре во кутијата имаше истата пеперутка, значи исто спакуване како ја што си ја спакував мојата. И некако тоа кутивче и пеперутка стана некој чуден симбол за мене. Следна ситуација беше кога бев во Братислава, влегув во една продавница без звези и видов музички кути. Оние што свират, се избрав својата, не ми беше јасно која е мелодијата беше како да свири, како да излегла од мојата душа. Се вика Free as the Wind и е од тема, од филмот Папион, што значи пеперутка. Значи, јас кога го прочитав текстот на песната, се извадив од памет, не ми се веруваше, значи целата таа музика е врзана со пеперутка. Драг пријател Але Крусијаков во еден момент после тоа ми се јави, ми рече, ти напишав песна, ти ја посвети во една книга, беше и мојата песна се викаше Девојката со пеперутка на градата. Шо, и викам, добро, зашто, викам, ова, откаде? Вика, па не знам, вика, така ми... Имаш некаде на себе истетовирана? Немам, ама ке, тоа е следно. Тоа е добра идеја. Да, тоа е одлична идеја. Јана, знам дека... И чеки, морам да ти го кажам, значи, крајот, пошто нема пеперутка како пеперутка. Баба ми, кратко пред да почине, ми подари пеперутка од филигран. И тоа е единствената пеперутка која што се гледа дека е пеперутка од сите символи што се наредени на мојот клавир. Браво. Како порачана го раскажува на крајот, затоа што токму тоа сакам сега јас да го направам. Ке морам да те заобиколам, се извинувам. Знаеме дека пеперутката е тоа што си ти. Имаш една пеперутка направена и... ти е подарок од твоја драга личност, но ние на улица Македонија заедно со нашите пријатели Агенско, што веќе долго време го изработуваат ова што ние денеска ќе ти го подариме, сакаме да ти подариме една малку поголема пеперутка, не знам дали е ова твојата боја. Ја сакаш црвената боја? Прекрасно. Јана, ти си навистина пеперутка. Ова можеби нема да стои на твојот клавир, ама можеш да ја закачиш некаде блиску до клавирот, тука некој ѕид. Црвената е бојата на Јована, така што баш го заокружува овој период од животот. Многу ми е. Ова е за тебе. Подоцна ќе си го спакуваш во она што ти го дадовме. Црвената е бојата на љубовта. Ние сакаме да шириме љубов, а ти си некако и асоциација целата си ми така љубовна. Навистина ми беше драго што беше на улица Македонија, што ни ја истори целата позитивна енергија која што ја носиш со себе и некако ни ја растори тука на сите во студиото, ни ја распосла. Се надевам дека ти беше убаво. Многу ми беше убаво, жива. Фала ти многу. Фала ти за целово време. Мислам... Баш ме прошета низ многу различни емоции. А и убаво се снајде. Мислам дека се покажа баш онака како што и те доживувам приватно. Да, комодно се чувствував скроз. Иако си професионален актер, не почувствував никаде глума во ниедно од твоите одговори. Па нема. Јас верувам дека актерот кој што глуми приватно не може да биде добар на сцена. Веројатно е така. Не сум актерка, но веројатно е така. Уште еднаш ќе ти се заблагодарам што беше на улица Македонија, што ни го направи ова издание навистина посебно. Ги сакам женските муавети и вечерва имавме баш такви едни женски муавети. Ти посакувам, Јана, уште да не направиш уште по-горди од она што не направи со оваа твоја епизодна улога. Мислам дека ќе има доста главни улоги за тебе, кои што чекаат на тебе и да го покажеш тоа што навистина го знаеш. А до тогаш, можеби ќе се сретнеме уште една штука. Фала ти и тебе многу, најмногу. Фала ти, морам да те гушам. Драги мои, не знам каде сум, веројатно сум тука некаде. Ви благодарам на вниманието. Се надевам дека убаво ве
олабавивме во оваа неделна вечер, недела денот кога и талкачите одмараат, многу ми се допаѓа тоа, затоа постојано го повторувам. Останете ми со добро здравје, гушнете го тој што е до вас во моментов, ширете љубов, заборавете на негативната енергија и гледате ги нашите репризни изданија. Ве сакам, останете ми со добро здравје.